Вкупно 136 институции, државни, јавни и финансирани од буџетот, ќе добијат нови имиња, согласно Преспанскиот договор и направените уставни измени. Одлуката за преименување на институциите официјално е донесена вчера на владина седница. Уставниот и Врховниот суд, Јавното обвинителство, Судскиот совет, Државното правобранителство, Советот на јавни обвинители и Народниот правобранител ќе бидат на Република Северна Македонија, како и Собранието, претседателот на државата, владата, министерствата, Народната банка, агенциите за вработување, за иселеништво, за странски инвестиции и за храна и ветеринарство. Република Северна Македонија ќе важи и за Универзитетот Свети Кирил и Методи, Црвениот крст, Струшките вечери на поезијата, Кинотеката, Драмскиот и Македонскиот народен театар и за националните паркови Маврово, Галичица и Пелистер. И Македонски железници станува Железници на Република Северна Македонија. Додека пак Македонската опера и балет и Филхармонијата од Македонска ќе се преименуваат во Национална. Македонската радиотелевизија ќе стане Национална, како и јавното претпријатие Македонска радиодифузија, кое се преименува во Национална радиодифузија. Во Национална се менуваат и Македонска пошта, како и Македонската банка за поддршка на развојот.